Во оваа измината една година се посветивме посебно на образованието, на образовниот процес, каде што инвестираме во неколку населени места или поточно во повеќе поддршни училишта во тие населени места, со тоа што да се подигне нивото на образованието за нашите најмали да имаат подобри услови за образование. Најголем проект и најзначаен проект кој беше реализиран во овој период беше проектот изградба на или обезбедување на чиста и здрава вода за пиење за населените места Жилче и Шемшово. Беше пуштена градинка во населено место Прељубиште, во која идат нашите најмили и која има добри услови за децата. Исто имаме проект сега кој ќе почнат во фаза, парк во населено место Туденце, оградување на библиотеката во населено место Прељубиште, имаме локален пат во населено место Вратница, кој е во тек, исто како што кажав за образованието, тече постапка или е завршена за неколку поддршни училишта во Копанце, Сиричино, исто за поставување на топлинска пумпа и за реновирање на вратрешниот дел на училиштата, кои се надевам дека успешно ќе ги завршиме. Во овој период имаме исто одобрено средства за асфалтирање на патов овој што води во Жилче и во населено место Рате, кои ќе почнат за многу брзо од сега да се реализираат. Исто и во населено место Рате ќе започнеме со поставување на дел од фекална канализација на делот од селото, каде што на истото ќе биде и поставен или реконструиран патот, кој ќе биде од огромно значење и за жителите на населено место Рате. Еве, навистина, можам да го кажам и своето задоволство што ова што го слушнавме од градоначалникот на општина Јагуновце е навистина импозантно, односно се реконструираат училишта, се пуштаат градинки, се градат улици, се градат канализации, навистина паркови, од сето ова кое што можев да го слушнам, можам да кажам дека дури и она кое што било ветувано и повеќе имаме можност, нормално до крајот на мандатот овој актуелен на градоначалникот на општина Јагуновце да го реализираме, па дури и она што не било ветувано со идната влада на ВМРО-ДПМНЕ. Убеден сум дека можеме тоа да го направиме, бидејќи тука се работи честно, се работи посветено, храбро и мислам дека ако вака се продолжи, а нема зошто да не се продолжи, јас сум убеден дека вака ќе се продолжи, и со идната влада која што наместо да опструира ќе помага, ќе може да се реализира и повеќе од тоа кое што било ветувано. Сакам да му честитам нему, на тимот со кој што тука работи, на луѓето од администрацијата, на советниците, се разбира, овдека во општина Јагуновци, да им посакам уште многу вакви проекти, бидејќи ова се проекти кои што се значајни за сите жители во општина Јагуновци. Исто така да ја искористам оваа прилика да го поздравам и градоначалникот Јовица на општина Брвеница, кој што е тука со нас, пратеникот Александар, луѓето од општина Јагуновци кои што се денеска со нас, и да ги убедам дека во периодот кој што следи, а посебно следната влада на ВМРО-ДПМНЕ, уште многу, многу работи ќе бидат реализирани, нема заборавени места.